Добро утро на сите. Денес решив да пробам еден рецепт. Пита од јаболка. Што ќе испадни, ќе видиме во продолжение. Се додаваат јајцата и шеќерот и оди прво матење. Потоа се додава бутерот и тогаш оди веќе второто матење на овие три состојки. Значи, второ матење се јајцата, шеќерот и растопениот бутер или маргарин. Потоа следва една шолја млеко. Се додава во смесата, па иди пецивото и брашното, односно брашното и пецивото, па потоа сето тоа убаво се меша да се добие една смеса. Нели? Излупените три јаболка се сечкаат. Овде првин се турва од смесата, се додаваат јаболката и потоа повторно се додава од смесата над јаболката. Печење половина час, јас го пуштив на 200 степени. На крајот над јаболката додадов и уште малце шеќер за повеќе блажина. Ох, шума мириса. Таму викаше половина час, ама мене ми изгледа сепак дека повеќе малце ќе потера, ама нема врска, нека се испече убаво, па ќе се проба вкусот. Мала проверка, а не, сепак е рано. Треба уште малце да се испече. И отприлика изгледа вака. Сепак ја печев 40 и нешто минути. 30 беше малце. Најс.